морална декаденција и политички манипулации со национализмот, кој добива од партиските лаги и парламентарните маневри. Дали народот на улица е жив штит за криминалците од последнава декада? Националниот идентитет и односите со соседите, како ВМРовските патриоти, покрај домашните создаваат и надворешни непријатели. Бараат итни избори, а ќе дебатираат цела година. Каква разврска и можен ли е парламентарен удар? Добро вечер. Докторите на политички и правни науки, университетскиот професор Драги Рашковски, Фатих Исени и Благое Цонев, еден од последните доктори по политички науки во Македонија. Тоа се моите вечерашни гости. Основните тези за вечерашниот разговор произлегуваат од оно што го гледаме и што го слушаме. Прво, тоа што го гледаме е продолжувањето на Собраницкиот маратон и второ, народот на улици со една фолклорна и патриотско-национална сценографија и реторик. Тоа што задни за сценот се одвива е пораки на меѓународната заедница е што почнува македонскиот синдром да го надвиснува дел од Балканот. Па интересен феномен е што Вучич се повеќе се занимава со така наречената македонска салата, односно со македонските сценарија. Те шарена револуција, те судери македонци, што само по себе зборува дека се бранува регионот. Дотолку повеќе што интересот на меѓународната заедница упатен до единствената институција која во овој момент проформа функционира, тоа е шефот на државата, апсолутно не допираат ни до предворијето на Водно. Зошто е тоа така и каква разврска може да се очекува во наредниот период со моите вечерашни гости. Но најпрвен за една парадоксална ситуација. Имено во овој момент иницијаторите на демократската дебата во парламентот велат колку треба толку ќе дебатираме, а истовремено на другата страна на тежиштето е избори за спикер веднаш и распишување на следни избори веднаш. Каква е таа временска одредница во која бавно наспроти брзото? Професор Рашковски. Да, добро вечер до гледачите. Значи, ако го видите членот 78 од деловникот и на кој што се повикувам Социјалдемократскиот сојуз за да се прекине сето ова театрална представа во собранието, во таму во став 2 ќе видите дека изложувањето за тоа колку треба да трае образложењето на за промена на точките на дневен ред не е подолго од 3 минути. Но тука ништо не е спорно, односно интересно е да видите дека тој член е внесен во 2010 година и го има внесено значи моменталната гарнитура на ВМРО-ДПМН, која што нели 90% се истите претеници од тогаш, баш поради истата причина за да не ги снајде тоа што сега тие го прават на Социјалдемократскиот сојуз и на новото парламентарно мнозинство. Да не ги снајде ситуација во која што до бескрај ќе се дебатира, тие овозможиле во деловникот една точка да дојде пред друга. И сега наеднаш тоа што од кое што тие се плашеле и поради кое што го донеле таквиот став во тој член, наеднаш не сакат да го применат бидејќи велат ние ќе дебатираме до крај. Така да ситуацијата и текако мора да излезе многу побрзо бидејќи ние сме оставени само со председател на државата, а некој кој што се грижи за државата и текако треба побрзо да отиде да избере председател на собрание, да избере градоначалници кои што веќе име истече мандат, да избере совети и така натаму, и во крајна линија да избере влада, која што многу лесно може да биде изманипулирана како таква моменталната ситуација, бидејќи знаеме дека сите одлуки кои што тие ги носат висат во некој правен вакуум во кој што се наоѓа моментално. Професор Фатих Исени, исто прашање, иста дилема. После ќе додавам уште едно прашање како Бибер. Да, јас мислам дека на ова политичка криза, многу интересно, зашто како јас следиме внимателно, албанските политички партии, фактички албанскиот политички блок, ја би рекол, тие не беа абсолютно виновни за ова политичка криза. Сосема, значи, беше на друг терен, фактички меѓу
ВМРО, ДПМН и СДСМ. И много е интересно, значи за много кратко време, за неколку месеци или неколку недели, значи со многу јака политичка интелигенција, успеа ова да го нафрлат фактички на албанскиот терен. И моментално албанските албанците или како политички партии, значи се најголема жртва на ова фактички политичка криза. Господин Човски, денеска никој не зборува за прислушкуваните разговори. Никој не зборува за сите тие други споменати работи што беа во текот на 2011 до 2016 година. Туку секој ден, секоја минута ние слушаме само јака пропаганда, значи против албанците или против албанскиот народ, против албанскиот јазик или така наречена албанска платформа. Тоа значи дека битката, да речам условно, против криминалците во власта, сега за да се дефокусира, се вади етничката карта и повторно генералниот виновник албанците. Фактички така изгледа. Ова не значи дека се виновни албанците, али како што значи спомнав, ептен значи тие што нели го нацрта таа линија успеа нели да ја поминат сосема на друга насока. Фактички наместо меѓу СДСМ и ВМРО, ДПМН, сега сосема, значи, сме на друга ситуација, кај што фактички се амнистират и првите, и вторите, фактички како македонски политички блок, и ние сме како албанци и како народ, нели како граѓани во Македонија, и како политички партии сме на средина, и фактички сме на како да кажам, висок притисок од сите страни. Како да сме ние, значи, ја потикнала ова криза. За таа реакција кај албанците малку подостан, зашто има прилично дубиозни реакции. Едната страна дека не сте баш така мирни со оглед на тиранската платформа од тајмингот до сега, а втора дека сепак релативно спокојно ги примате националистичките избеци наспроти албанофобството што се јавува. Но, Цонев, сака да ја прашам наспроти ова реакција. Народот одеднаш е на улица, а Груевски го враќа во парламентот со тезата дека тамо се бие битка за народот, за македонскиот народ и за македонската државост. Значи, овде станува збор како се користи национализмот, така? Да. Како што разбрав. Па, во вакви случаеви, професорот Ерик Хобсбом, еден од најпознатите социјалисти историчари во светот, кој се занимава со теориите на национализмот, кажува дека ги користат националните елементи, националните идентитети се со цел да мобилизираат колку што е можно поголема група луѓе за дневно политички цели. И така национализмот влегува на мала врата во целата таа политичка криза во државата. Имено идентитетот кој што е нешто како светиња за една група се манипулира од страна на така наречени млади националисти со цел да се покрене да се покренат прашања кои што до сега не биле покренати со цел да се оттргне вниманието. Ваша докторска дисертација се занимава со националниот идентитет и соседството и меѓународната заедница. Да. Она што ми остава впечаток е дека наспроти битката во која досега сите соседи беа волци и го потикнувавме внатрешниот национализам во одбрана наспроти загрозеноста, загрозбата од надворешните фактори, сега одеднаш национализмот се вгнезди во македонското ткиво. Па национализмот се е вгнезден во македонското ткиво не од наеднаш вака, значи започнува да се вгнездува негде од 2010 година навака од кога постепено почна да се менува нели теоретското толкување на национализмот во Македонија општо прифатено од тоа марксистичко модернистичко кон примордијално перениалното и со самата таа промена, значи промената на толкувањата како ние себе си се определуваме, како ние ја гледаме нашата нација, како го перцепираме нашиот идентитет, а ние создаваме започнуваме еден процес на создавање на конфликт на идентитет и со нашите соседи и така што е карактеристично за оној така наречен балканизам. Значи, тоа ли е основата за тоа зошто битката кон соседите ја вративме внатре во државата? И одеднаш наместо да бидеме само свесни за својот
национален идентитет, ние тука го руинираме. А може би, бидејќи национализмот и балканизмот, доколку ги споиме, ние добиваме тоталитаризам. А Хана Арен кажува дека тоталитаризмот се стреми некон на создавање на општество во кое што владетелите ќе бидат беспрекорни, туку кон општество кое што воопшто нема да има потреба од луѓе, односно од маси. Рашковски, исто да теза. Зошто одемнеш го бракеме македонскиот национализам од загрозбата од соседите внатре. Најверојатно затоа што друго не ни остана што да вратиме внатре во државата. И наједнаш враќаме одредена платформа која што први беше албанска, па видо дека како албанска не поминува толку страшно, бидејќи нели албанците се дел од Македонија и некоја природно право нивно е да се имаат одредени платформи по кои што ќе действуваат. И го сменија името во Тиранска платформа, под изговорот дека е подпишана во Тирана. Тука и велат секој пат риториката е дека ние нема да подлегнеме на платформа подпишана во туѓа земја. Ако тргнете од природата на територијата каде што се подпишани пржинските договори, тоа се во вилата на мисијата на Европската унија. Што е екстериторија? Што е екстериториалност? Значи и први и пржинскиот договор прв и втор, како сакате, се подпишани на територија на туѓа држава. Бидејќи знаеме... Прокопчински, јастонските документи се на туѓа територија. Бидејќи знаеме дека, еве, они кои што не се правници по вокација, дека териториите на амбасадите се сметаат за територии на државата од каде што потекнува самата амбасада. Така, територијата на територијата, просторот каде што се наоѓа Америчка амбасада е дел од територијата на Соединетите Американски држави, не е дел од територија на Република Македонија. И наеднаш имаме ситуација да нас не смета што албанските партии отишле и подпишале платформа, и тоа замислете, платформа, ако ги гледате по силата на нештата, платформа нема апсолутно никаква поврзувачка правна сила. Тоа е нешто по кое што луѓето велат да ние ги платформа или основа, ние ги поставуваме односите на кои што сакаме албанците во иднина да действуваат во Република Македонија. Ние бараме албанците да зборуваат на официјален јазик, ние бараме, не знам што се друго беше таму, односно знам да, да не ги така, да не ги да не испада дека не знам што се бора. А тоа е следното. Во еден момент тезата беше дека таа е платформа постизборна и дека за тоа не е електоратот информиран. Во меѓувреме, ВМРО нуди постизборен манифест, што би требало повторно на една национално-националистичка основа да го обедини само македонскиот ентитет. Таа конфузија и конфликтност? Така, најверојатно ВМРО со ова сака да постигне да отвори одреден пат по кој што ние треба да навлеземе во нови избори. Демек, еве, имаме платформа, имаме манифест и дајте да влеземе во нови избори да видиме што сакаме. Дали ВМРО во една таква ситуација ќе биде спремно предизборно да направи коалиција со Социјалдемократскиот сојуз? Најверојатно, и јас сум 100% сигурен дека нема да прифати такво нешто. А сега, нормално е да вие постизборно внесувате одредени елементи како да направите ѓурултија во тој период. Да не била албанската платформа, ќе беше нешто друго. И тука го искористија своето долгогодишно пријателување со албанските партии и им рекоа на оние кои што беа нивни луѓе внатре, измислете нешто за да не може Социјалдемократскиот сојуз најднаш да направи партија, да направи влада. Да не беше Тиранската платформа, да не беше Албанската платформа, ќе ја измисля. Да не беше било што друго, ќе го измисля. Тука е проблемот. Ми се чини дека прв пат во последнава година, година и пол дена, а и дека пропагат моделите на така речена инсценирани сценарија и контролирани нестабилности од Кумановските случаи. Овој пат албанците се притаени. Едниот национализам не ја потикнува реакцијата на другиот. Од каде тој имунолошки систем на
на резистентност. Се согласувам, мислам дека тезата е точна. Фактички албанците на овој период се многу индиферентни, значи спрема овие, кажи, настани, речи си, као да кажам, националистички. Само да надополнам на колегата, национализмот во Македонија, мислам дека не, значи, не потикна од 2010 година. Тук имавме случаи, кај што истата политичка партија, кај што е денеска, значи, уште, значи, на власт, во 90-те години, речи си, од 91-ва, па фактички најгласни тие пропаганди, значи, да националистички беа во текот на 94-та до 98-ма година. Потека, значи, нели тогаш добија на избори. Али многу е интересно, јас би сакал да направам една компарација, значи, во текот на овие 26, значи, години на демократија, меѓу СДСМ и ВМРО, значи, према албанците, како, значи, ви беше прашањето, значи, за разлика од историскиот период на овие, значи, демократските процеси, е многу интересно. Значи, и првите, и вторите не беа фер према албанците. Значи, зависи од периодот. Тие вршија, као да кажам, дискриминација огромна, почнувајќи од СДСМ, од 91 година. Тие, фактички, знаеме како бил донесен тогаш уставот на ноември 91 година. Знаеме после што се случуваше со албанскиот университет во Тетово, па истата политичка партија, нели СДСМ, што носил тогаш полицајци и не знам што, па имаше убиени, имаше затворени тогаш професори и студенти, па потоа истата политичка партија, фактички истиот премиер, нели 2003 година на 15 септември потпишува да се легализира истиот университет. И сега, истовремено ВМРО тогаш како опозиција, нели вршеше притисок максимално или имаше некои физички блокади во собранието против, нели, легализација на истиот университет на албански јазик. Иако претходно го легализира, односно го усвоја, да, моделот на Вандерштур. Додека, точно, додека истите пред, значи, 95-та, 6-та, 7-та година организира тогаш протести, кампови, истите побара гасни комори за албанците, против албанскиот јазик, против албанската, значи, албанските училишта на албански јазик. Истите, значи, истата структура, речи си, во 2016-та, 15-та година, 16-та година, гласа за Университет на албански јазик во Скопје. Сега, значи, многу интересно ова. Што сакам да објаснам со ова? Значи, не се однесува кон некој, како да кажам, национализам, туку така наречен национализам на нашите политички партии, особено, значи, сега овие што се, како да кажам, на сцена, се само за, како да кажам, политички дневни цели, и тоа, нели, ги активират само кога имат потреба. Фактички и првите и другите се виновни за многу работи. Што сакам, значи, да заклучам од ова? Албанците очекуваат фактички сега да има некоја нова генерација кај македонскиот блок, за да ова перцепција, како да кажам, негативна према албанците, да биде сосема, нели, разгледана и сосема, значи, на друг начин да се промовират овие нашите, како да кажам, барања и да се обидат према македонскиот народ, да ги убедат дека нема ништо страшно за да албанците зборуваат и учат на нивен начин јазик. Сега има една работа која ќе го... Само ако, Заев, значи, даваше некои мини индикации. Даваше некои мини индикации, али сепак ние знаеме што се однесува до платформата или декларација, како, значи, сакаме да наречеме ова албанската, тука ништо нема против законски или против уставно. Дури и Заев, значи, и господин Заев знае дека не може, нели, тие ветувања што ги дал према албанците, нели, да ги имплементира, бидејќи за неколку работи треба двотретинство. Значи, се свесни и Македонски, и ВМРО, и СДСМ. Значи, се дига некоја прашина, фактички... Добро, ама мислам дека беше свесен и Ахмети и квартетот, односно тројцата лидери, дека без Бадентер нема освојување на одредени прашања кои задираат во уставни, темелни уставни реформи. Така да, тука мислам дека не е само до Заев и до Груевски. Тука доаѓаме до binational state. Значи, автоматски, значи, од тоа што се бара за многу работи двотретинство, значи, додека бараме ние или се бориме да ја заштитиме државата како, како да кажам, унитарна, фактички и ние сме тие што, нели, секој ден
Значи, се соочиме со фактичката состојба, има некои правила што се пишани, али и не пишани политички правила во Македонија. Например, ова е пишано правило, двотресинство, али тоа што е непишано или неуставна категорија, али се спроведува, е нема да се формира ни една влада до сега без албанците. Да, фактички. Е, сега доаѓаме до клучното прашање за сите тројца. Следното е нови избори, така, со предпоставка дека на тоа нови избори ќе се формира, предполагам, ново мнозинство или старо мнозинство и така натаму. Но, ако ВМРО заговара таква теза, со ова реторика која има апсолутно целосна, комплетна антиалбанска платформа, од Тиранската до се друго што на овен начин ВМРО и добро направи во коалицијањето со Ахмети. Зошто сега се создава предпоставка да се оди на избори во која ВМРО и СДСМ ќе прават влада без албанскиот фактор? Предпоставам јасно на ред. Да. Земете ситуацијата помеѓу ВМРО и ДУИ како еден брак кој што се растура и типично е за мажите кој ќе се разведат, велат, почнуваат да зборат жената ваква, жената таква, жената не знам, ресипику кој така. Кој жената? Да. И сега, наеднаш, сваќа дека од сите женски на светот, него никој не го сака. И за да си најде изговор, вели, сингл си е најубаво. И аз ке се видам сингл и никој да не ме сака, само дајте ми доволна подршка од 63 и ВМРО ке биде сингл, ке биде најубаво. Не, најубаво сите работи во двојка. Така. И ВМРО има сега проблем како и да излезе на избори, како да дојде до 63 партеника, знае дека нема да дојде, но од друга страна знае дека нема да има нови избори, бидејќи никој тоа не го посакува први, второ е направено парламентарно мнозинство кое што чека пред вратите на деловникот да биде изгласано и да биде создадена нова влада. И сега знае нема друг излез. Знае дека нема да добие, но што друго му останува? Да бара избори и да бара да коалицира со СДСМ. И двете работи кои што ги бара, знае дека нема да се остварат, но добро е да се бара. Или што викаме ние, да се случува нешто. Ама тоа ако се бара, значи јасна е перцепцијата, како што дел од актуелни опозиционери велат, тоа е обид на Груевски да седне на зелена маса и да преговара. Ако е таквата солуција на сцена, тогаш ова се е една мимикрија и со народ на улици и се друго. Значи, што моментално го мачи, ги мачи оние кои што протестираат? Зошто никој не подлега на нивните провокации? И тие не може да најдат моментално непријател. Или, како што велам јас, много е тешко да најдете црна мачка во темна просторија, а уште потешко е да ја најдете која нема. Тие пробуваат да најдат непријател, ги вреѓаат албанците, не им возвраќаат. Ги провоцираат СДСМ да излезат на контрапротести, не им излегуваат. И сега наеднаш тие мислејќи дека ќе најдат дека има црна мачка во сето ова, нема, и наеднаш викаат ние немаме непријател, нема против кој да се бориме. Излезе тебе прашати против кој се борите, не знаат против кој се борат. Уште колку ова може да трае? Што мисле Вецонев? Во зависност од тоа кога ќе се избере председател на собранието и кога ќе се конституира новото парламентарно мнозинство, односно владата. Најверојатно доколку и во зависност од тоа колку западниот или источниот фактор ќе влијае на внатрешно-политичката состојба, односно клима во државата. Мислам дека политичките партии помеѓу себе, односно ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ нема да најдат заеднички јазик. Едните инсистираат на избори, како што кажа професорот, не дека ќе победат на тие избори. Меѓутоа, инсистираат на избори се со цел за да се одолговлечи онаа состојба која што е. Е сега во однос на професорот само сакам да направам еден коментар, национализмот, значи овде каде му е местото. Национализмот е убаво чувство и постои кај секоја една група и не е проблем дека македонците се националисти или албанците се националисти. Проблем е силувањето на национализмот, односно на чувствата на граѓаните и нивното искористување за да се мобилизира таа група граѓани во дневно политичките цели. Значи, не е проблемот дека ние
имаме национални чувства, односно се присутствуваме. Професор Сини, за вас имам едно малко по-специфично прашање, а мислам и од професор Рашковски ќе барам коментар. Дали ја тоа добро регистрирам амплитуда на реакции на Ахмети кои помалку создаваат резерви? Не гледам светло во тунелот, па може би е потребна лидерска средба без да дефинира дали во квартет или во така наречената владино трио, односно владин квартет. Од друга страна, без оглед на условно кажам превртливоста на Тачи, и Тачи се врати на сцената со тоа што се приклучи кон така наречениот провладин вагон. Што е тоа сега? Добро, сега имаме една убава оваа бројка, нели 69, според изјавата на господин Тачи. Мислам дека Али Амети многу нели беше јасен со изјавата и политиката на ДУИ, значи за компарација, значи во минатото, сега се многу јасни, бидејќи имаше сомнение нели до 29 јануари дека значи пак продолжуваат со како што значи рековме брак или како сака да го наречеме со ВМРО да помане, и сите очекуваат дека ќе има некоја како да кажам спогодба нели за да се продолжи значи мандатот или фактички коалицијата, али се случи со сема значи нели нова ситуација како што нели се приметува дуи моментално или представителот Али Амети многу рационално ги води сите значи политики, сите разговори, почнувајќи со внатрешниот, па и надворешниот фактор, бидејќи ние не можеме... Чекай, да ме прашам директно. Да. Дали вие мислите, бидејќи со бракот почнаме него намет на професор Рашковски, дека е возможно до вчерашните сопружници да се смират? Без оглед дали тоа ќе биде стара нова коалиција, нова постизборна, со оглед на се, што сега се случува во таборот на ВМРО, кој ја поминува границата на прагматично политиканство и оди во очигледна една комплетна антиалбанска реторика. Да, па мислам дека имаше уште една изјава на господин Амети пред некое време, и дека клучот е кај нас, фактички кај ДУИ. И мислам дека токму на ова, како да кажам, продлабочена политичка криза, кај што моментално нема ни влада, нели, легитимна, ни парламент, што уште нели, не е конституиран, немаме веќе ни градоначалници, фактички во државата ни се еден или фактички две легитимни органи, кој што е председателот на државата, што е легален, фактички, како да наречам, нелегитимен за албанците, бидејќи уште не го признават како председател на државата, второ, Уставниот суд. И овие макромеканизми, значи, ги има партијата што, или уште продолжува на власт, мислам на Македонскиот блок, ВМРО, ДПМНЕ, и било каков чекор да се преземе од опозицијата или од бројката 67 или 69, значи, би било, како да кажам, нонсенс, бидејќи ние знаеме дека секоја одлука, само за неколку минути од која ќе се објави на службен вестник, нели ќе се укине од Уставниот суд, фактички и од представителот на државата, али што, значи, уште една изјава многу, значи, внимателно треба да се прочита од господин Амети, кај што велеше дека треба уште еден пржински договор. Мислам дека тука треба да се најде нели заедничкиот јазик. Ние не можеме само да се затвориме на нашите политички кампови, на било која политичка партија, и да одиме по наше. Бржински договор значи нова меѓународна модерација, без оглед на овие индивидуални пораки. Се без разлика кој ќе биде медијатор, али вака, значи, и го имаме, значи, и првите, и вторите, кај што се нарекуваат меѓу себе криминалци, банди, нели, противуставно. Ако ова го зборувате, значи дека исправени Ахмети со сомневањата дека е потребна нова лидерска средба. Па мислам дека тука ќе беше решењето. Јас ова го спомнав дури пред избори, за неколку, значи, аналитичари и тие што занимаваат со политика, беше малку, како да кажам, не го перцепцира како што, значи... Како ЕРС продолжува. Али што предлагав ја? Кој имаме случајот, истиот случај со Албанија. Дури беше полошо, 97 година, кога фактички немаше држава тогаш.
Не би си ти. Остати 97. Еве сега имате. Вака сега. Што направи? Мислам дека не на тој степен. Како не на тој степен? Зашто се обидувате да го смените тоа? Не, никако. Тие се таму имали модерација. Што направи? Значи сите тие што беа уапсени од социјалистичката партија беа ослободени. Од другата страна, нели на джентлменски договор, бидејќи не може да се донесе закон за амнистија, фактички фискална амнистија, еве во Романија што случи ние знаеме, али некаков джентлменски договор ни првите, ни вторите, никој тогаш не бил уапсен и тие што беа во затвор ослободеа. Ќе вие заговарате амнистија? Не, слушај, не би се не може да стабилизирате погрешно, не. Јас мислам дека треба нешто деликатно тоа. Вие се заканувате на пример на некој не, вака, значи фигуративно речено, 24 демек ќе го уапсите. Додека он го има власта. Значи како може јас, нели, да има како да кажам цело време за да има притисок од мене дека ќе го уапсам, како он ќе го пушти, значи властата без, нели? Значи ова е исто како Санадер и Јанша и Джоана во Романија. Не можеме. Така. Како не можеме? Мислиме вие дека не можеме, Цонев. Ако има нови избори, со оваа реторика и со овој изблик на така наречен македонски национал патриотизам, не го викам национализам, ако се продолжи со оваа антиалбанска атмосфера, возможно е повторно да стариот брак да се обнови меѓу албанците и ВМРО ДПМН? Апсолутно да. Бидејќи политиката, нели политичките партии од најпростата дефиниција е здружение на граѓани за да ги заштитат своите интереси. Мислам дека доколку има нови избори и доколку преговарат ВМРО ДПМН и ДУЕ, возможно комплетно повторно да формираат коалиција. Оди излезете меѓународот и кажете им го овие патриоти да што се на улица, да видите како ќе поминеме. Ама патриотите кои што се на улица на друг начин го замислуваат патриотизмот и национализмот, тие прават силување на колективната меморија преку тие манифести и сите тие работи, се со цел значи на друг начин да се изрази идентитетот или национализмот на сите нас македонци или албанци. Меѓутоа, кога станува збор за политиката, јас мислам дека национализмот и таа реторика нема да има толку големо влијание. Како што каже професорот, не најдоа ниту едните, ниту другите непријател на другата страна. Така да може да очекува. Во другиот етнички табор, иначе меѓу себе има да. Рашковски? Да, ја пак ќе одам на тоа бракот расторен и така натаму. Немајте со брак, иначе ќе почне Миша Рада да па, така да не е тоа баш едноставно. Да, дека сум таза жена, па така ми одат. Така ми одат, мислите. И пак една анекдота, нели како викаат, а кој е најбош швалер? Бившиот маш е најбош швалер. Затоа што знаеш што те чека, знаеш дека. И така натаму. Ја да сум на местото на Ахмети никој пат. Значи Ахмети што прави, тоа е нормално, ми дава, како викаат, Гачкин малку да не одржава во живот, па чека да те замислам, па дали сака, дали не сака, дали кидам со овие, дали кидам со другите. И се одржава човекот на политичка сцена и тоа си е негово право. Меѓутоа, како ќе реагира членството на ДУИ, како ќе реагира останатиот албански блок, јас да сум на негово место не би правил такви постизборни, односно постпостизборни коалицирања. А ако дојде до некаква лидерска средба, не знам, ќе им препорачам на сите студенти никој пат у живото да не учат уставно право, него кога ќе дојдат на испит да зборат што сакаат, бидејќи уставното, бидејќи и така секој прави у држава што сака, едноставно нека каже дека според него така треба да биде и да заврши со испитот. Бидејќи од тоа што се случува во моментот, при легитимно парламентарно мнозинство, вие да не може да изберете влада, а студентите ги тераме да учат така како што уставно право ги тераме да учат, ги тераме вовед во право да учат што е унитарна држава, ги тераме што е устав, и сега наједнаш вие студентот го малтретирате на испит, а од друга страна некој кој што взима од вас пари, му викате прави што сакаш, дебатирај, полемизирај, па направи мнозинство, па не оди у влада и така натаму. Главната риторика на условно кажам сегашните опозиционери ВМРО ДПМН е дека идната владино парламентарно мнозинство спрема парламентарен пуч или удар или демократски или удар врз демократијата. Како вие тоа го гледате? Што би можел СДСМ да направи за да тоа биде
политички удар. Не може да е пуч кога имате 67 подписи. Значи пуча кога ќе го изведете нешто нелегално. Што би можел, еве, кога би бил, јасно ме препоставувам, би можел да го персонализирам прашањето, кога би бил, би се собрал у другата сала и би избрал влада. А зашто не одат у Крушево, например? Па, четвртиот име или би се собрал некаде на убаво место, каде што ќе има некаква символика, како што викате вие, Крушево, и ќе изберам влада. Значи да се даде нека, да тргне некаде од работата од мртва точка. Добро. Само да спомнавме, нели, Илин ден 1, 2, 3, 4. Значи Илин ден 1, Илин ден 2 и Илин ден 3. Кај што фактички беа албанците, значи дел од тоа. Има не било спориме ни албанците. Не, само не. Јас бидејќи сме пред јавноста. Ама добро, излезете од чаурата на албанскиот двор. Не, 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 од Илин ден 2, еве, на пример, имаме документација, значи од државниот архив, значи кај што многу јасно се гледа дека после Илин ден 2, нели, после Асном, имаме, значи, собери јавни, кај што учесува целата влада, тогашната македонска влада, вклучувајќи тогаш и албанските министри, и кај, нели, се, значи, пееше македонската химна, химната Хестовени, исто така и албанската химна. Еве, значи, овие се документи кај што никогаш, нели, ова не поправише проблеми на државноста на Македонија. Исто така, имаме цела документација на албански јазик на тогашната, нели, комунистичка партија од 44-та година, па навака. Значи, сите документи на албански јазик, значи, немаше никаков, нели, проблем, државата си постоеше, македонците, нели, ја има потпуно, значи, властата. И исто така, трет документ, кај што, значи, имаме, значи, исто така, албанското знаме и македонското знаме, значи кај што се дава можност да се употребува. Значи овие се факти кај што имаше заеднички живот за, нели, јазикот не бил проблем и албанската. Сега да ви јазик, да ви парафразирам. Да. Поверете, не, слободно да ви парафразирам, пошто гледам дека вие сте дошле подготвени да збориме за не, да ги убедиме нашите сограѓани дека нема ништо ризик од ова. Тука ми беше целта. Јас не само што ги убедам, еден од најчитаните мој Facebook статуси беше наместо да ги носите децата, да ги вадите на улица да протестираат, еве јас ќе одам со нив во Срета Рачиново, нека се запознат со албански другарчиња и да видат дека во Рачиново живеат луѓе. Значи таму нема терористи посред улица, нема, не знам, некој да ве нападне и така натаму. Луѓето кои што не плаќаат патарина и што не сакаат да платат патарина, кои идат за Кумано, поминуваат покрај Рачиново. Така, секој ден поминуваат и лјадници возел, не се слуштал. Која ми е поентата? Дека вие доаѓате, препоставувам за јавноста, не за мене. Не, сигурно, да. Не. Да. Доаѓате со документи да кажете дека албанците во Македонија биле конструктивен народ. Не, и немаше ризик од ова, нели? Да. Никаков ризик немаше македонскиот блок. Е, така. Војната во 2001 година не го направи македонскиот народ, ја направија македонските политичари. Тоа, ако ќе го изведат политичарите да го признаат, сите ќе живееме многу посрикно. Е така, никој не спори дека албанците живееле тука со години и дека ќе живеат со години, дај Боже да живеат со години. Ако сакате, вие и било кој албанец, нека биде по-македонец од мене 100 пати, иако сум роден тука со колена уназад. Меѓутоа, јас сакам да бидам посрекен од вас, а вие да бидете најсрекен. Јас сакам да бидам побогат од вас, а вие да бидете најбогат. Тоа е поентата на сојузот. Добро, професор Рашковски, професор Висени и докторот по политикологија Цонев. По маркетички депораки за националните идентитет и односите со соседите, како ВМРовските патриоти покрај домашните создаваат веќе надворешни непријатели. Дали народот на улица е жив штит за криминалците од последнава декада? Следете ни натаму. Морална декаденција и политички манипулации со национализмот, кој добива од партиските лаги и парламентарните маневри. Дали народот на улица е жив штит за криминалците од последнава декада? Националниот идентитет и односите со соседите, како ВМРовските патриоти, покрај домашните создаваат и надворешни непријатели. Бараат итни избори, а ќе дебатираат цела година. Каква разврска и можен ли е парламентарен удар? Епицентарот на македонската криза очигледно е пред
и во собранието. Како тие состојби би можеле да одат во правец на смирување на тензиите и Македонија да не стане извозник на нестабилност? Па, мислам дека не сме ние толку влијателни во регионот за да станеме извор на нестабилност, но може да следат примери од нас како, ако нешто не ви се допаѓа, да го срушите и како да дојдете до ситуација да еве гледате некаква иднина во блиска иднина, односно гледате светла иднина во блиска иднина, као што викаше и господинот Заев, како да срушите режим само со пенкало. Така да мислам дека не би требало ние да послужиме како извор на нестабилност, туку треба да послужиме како еден добар пример како да дојдете до ситуација да, ако нешто не ви се допаѓа, да го направите тоа на некој елегантен начин. И како да успеете две години да бидете трпеливи во целиот тој процес, без притоа нели да не дозволите, многу битно од се тоа и многу мене лично ме радува, без ниту една жртва која што паднала или која што дошла, која што настанала поради целиот овој процес на трансфер на некаква власт, иако нели се уште се нема случајно. Така да можам да прифатам овој вториот дел од професор Рашковиќ, дека ние не можеме да видиме избор на нестабилност, а можеме да видиме модел во кој би се преземале некои македонски сценарија. Сега во Албанија имате иста таква ситуација во која опозицијата вели не влегуваме во изборни трки. Вучич веќе се соочува, да речам условно, со некаков диригиран изблик на така наречена српска шарена револуција. И Косово не е така мирно. Сепак Македонија како да прелива, досега викавме од Косово, сврзани сад во Македонија, сега како да е обратно. И Сени? Јас мислам поинако. Значи, колегата на почеток спомна Ерик Хобсбан. Значи, многу убаво има напишано за целиот политички процес во Балканот од 14-та година, од Првата светска војна. И исто така, значи, ако се направи нека анализа, значи, зборува и за Босна и Серговина, значи, проблемот во Балкан, во балканските земји не е баш како што ние мислиме. Значи, ние не можеме да ги тргнеме настрана сите влијанија што се нели од страна. Значи, јас се согласувам со некои аналитичари што нели значи се согласува дека политиките на макро, како да кажам, политички сили или економски светот, значи имаат влијание кај нас. Значи, почнувајќи од Русија, Европска унија, САД. Значи, ако не другите, овие што се поголеми политички играчи, значи на регионот, исто така Македонија мислам дека не е далеко од Босна и Херцеговина, од прилика, значи бројките се тука, значи ако се зборува на меѓуетнички план и меѓу, значи интеретник, значи ситуација, мислам дека ситуацијата од прилика копи пејст за разлика од Косово, бидејќи тоа сосема е друга, значи има некоја сила што нели ги држи под контрола КФОР, ЈУЕН и така натаму. Значи, во Македонија, сварно, јас мислам дека има ризик. Јас не би кажувал дека не може да се случи ништо. Затоа треба уште малку да бидеме внимателни. Јас ќе повторувам, додека председателот има власт, значи до 2019 година до април месец, исто така Уставниот суд, овие се механизми, значи професорот постојано нека објасни, зашто уште поубаво од мене, значи на било која акција што може да се преземе од парламентот, од мнозинството, може да предизвика, значи, како да кажам, уште поголема реакција или контрареакција од тие што се веќе на улица, било како да ги нарекуваме, затоа треба да се внимава, веќе три години помина. Чонев, исто да тези. Па ја не се сложувам со тоа, бидејќи историското минато на Балканот ни кажува нешто сосем спротивно. Значи, Балканот уште од, ако се вратиме во историјата уште од периодот на Александар Велики, па Римското царство, па Источното Римско царство, Османлиското царство, значи, овде етносите, културните групи и сите групи, значи, живееле заедно и менталитетот, менталниот склоп, значи, осетот, сенсот за демократија, дури и државите се создавани во некој сличен период со исклучок на Македонија и Албанија, не
нели? А така да Македонија може да влијае на она Македонија, она што се случуваше во Македонија нормално може да биде пример за она што е во зачеток во случувањата во Србија или што би се случувало во Албанија, од причина што сме испомешани како култури, како традиции. И во еден регион, знаете, пани на Балканот не може да се разграничи толку многу дека една држава, едно општество нема влијание врз соседно општество. Така да можеме да бидеме... Од кај го увезовме овој нов бран на национализам кој беше специфика и се уште за Балканот, токму во Македонија? А па од каде не е нов бран, значи англискиот историчар Марк Мазовер вика Европа на Балканот му го даде најмокното оружје под формата на романтичниот национализам, кое оружје тие дивјаци јужно од Дунав го користат да се убиваат помеѓу себе. Значи национализмот го увезовме од Европа. Проблемот значи на Балканот е што групите кои што претходно биле во состав на определена империја и се немале осознаено себе си како различни, наеднаш создаваат држави кои што се протежеа на некоја голема држава и наеднаш во тие држави создаваат нации или создаваат нации, им викаат вие ќе бидете различни од сите други, ќе ги кренат на пиедестал и почнуваат секоја една балканска држава да си креира собствена историографија. Ми се чини дека во реториката на луѓето што се декларираат како новиот бран на македонски патриоти, како да се преземаат слогани и цели пасуси на вокабулар од предходните изблици на национализам, пред се од Северот. А што има на тие протести, не знам да ви кажам, бидејќи искрено не ги следам, но од тоа што малку што го гледам по видеата, е жално што луѓето се спремни да загинат за Република Македонија, но не да загинат заради Република Македонија, туку ќе загинат од багерот од кој што ќе паднат. Тоа е жалното. Први, не знам кој е тој национален дух кој што ќе те тера да се качиш на багер да вее знаме. Истото знамето, дали ќе го вееш од багерот ми е класичен пример дека, како да заборавиа која е символиката на багерот во рушењето на Милошевич. Точно. Али има и една друга димензија што тие луѓе таму првин треба да трне од себе, бидејќи во рета да го сакаш ти целото општество, но треба да се сакаш први од себе си. Ти си полезен, ако си на сигурно, не ако паднеш од багерот, ако скршиш нова, не можеш да одеш на протест. Значи, ако веќе сакаш да бидеш дел од некаква револуција, чувај се себе си и чувај се ги оние твои можности кои што ги имаш, за да може да ги употребиш, ева ако имаат намера да влегуваат во собрание, да ги употребиш кога треба да влезеш во собрание. Немој да... А мислите ли дека Груевски ќе ги инструментализира масите при евентуално конституирање на парламентот да влезат тие во собрание? Па нема, мислам дека за да влезете во парламент ви треба физичка сила, значи не е умствена. А еве погледнете во први редови имате жени кои што греот е да не ги гледат своите семејства дома, а да идат на протести. Така да уворете некој убав амбиент со жени напред се остава, меѓутоа за ако сакате да влезете во собрание ви треба машка сила. Ама мислам дека ја заборавате фалангата која и на пример 2001 за време на конфликтот стигна пред собрание и влегува во собрание. Да, ма не сме сега 2001. Не сме. Добро, и сени? Јас мислам дека нема да се случи, нема да се случи тоа. И препораките на Европската Унија исто така и на САД, мислам дека не треба никаков чекор да се преземе вака присилно да се направи нешто. Ние сме држава кај што не сме, како да кажам, изолирана држава на некој ќош у светот, сме значи у сред Европа и ние стратешки значи имаме ориентација на кон Европа или евроатлантските структури за да бидеме нели дел од тие значи политички и војни структури и мислам дека треба да внимаваме и ВМРО и СДСМ и другите политички партии треба да знаат дека тие инвестираа кај нас.
ако не е повеќе, значи 25-6 години и политички инвестира, и војна инвестира исто така, и значи на финансиски план. Да се земе, например, само од USAID на од околу 30 милиони евра, значи годишно нели се инвестират. Од друга страна, само ИПА фондови 2, нели колку е? 462 илјади евра, значи тие не се малку пари. Па плюс колку донации директно доаѓаат од ИУ, значи државите или другите што се значи на тој дел, мислам дека и тие нема толку лесно да се повлекуваат од Македонија. Фактички 25-6 години инвестира тука, гледа некој да му текне да стане сабајле и таа... Чекаде, ако имате ситуација, починјајќи од денешниот изблик на директна порака на германската амбасадорка да се седне, парламент да се конституира, влада да се избере, сите предходни од Могерини до Туск, тие не допираат. Тоа значи дека се билда атмосфера да се седне на зелена маса и некој да се спаси, или вистина главниот концепт е маси да се разборичкаат? Не, јас мислам дека сепак тие значи не дадува никаков сигнал дека треба да се, нели, 67-ма, значи бројката, да седне и да избира председател и влада. Значи, уште нема јасен сигнал од таа страна. Додека, значи, сме ние кон насока, нели, на Европска Унија или САД, ние мора да ги послушаме малку повеќе и таа политичка партија што, нели, ќе доаѓа на судир со нив, мислам дека политички, нели, ќе има пенали и... Ќе влезат ли масите во парламент? Можно. Под избликот да се сочува унитарниот карактер на Македонија? Можно е. Можно е. Мислам, само не знам од кого ќе бранат државата и на кое можно. Не верувам дека доколку таа маса би тргнала на собранието, обезбедувањето на собранието или полицијата или, не дај Боже, армијата би реагирала. Проблемот е овде од кого ќе бранат државата тие маси. Или кого бранат со влегувањето? Дали се свесни кого бранат? Зошто има впечатлива дека која се интервјуираат луѓето, кои доброволно и добронамерно излегле, како да не сакаат да чујат дека тие што ги бранат се вмешани во аферата со прислушуваните разговори, во уништување на фирми, на поединци, во политички притвори и така натам. Како да е тоа надвор од нивниот видеокруг. Видете, кога вие ќе добиете некоја функција во општеството од која што ќе црпите економски бенефит, а знаете дека во некои нормални услови никопат не би биле на таа позиција, нормално е да сето тоа жестоко го браните и да бидете заслепени од тоа што како ќе го браните. Знаете дека во ситуација кога би било све нормално, вие никопат не би имале работна позиција во која што ќе седите на столче, бидејќи вашето образование е такво какво што е. Знаете дека се што имате добиено е добиено на заслуга на партијата, нормално дека ќе го браните. Ќе го браните и својот родител, иако знаете дека не е во право, но ако тој истиот ви дава пари за да идете во кафана, вие нормално дека ќе го браните. Ситуацијата е иста. Луѓето ја имаат добиено оние кои што се на улица, дали тие директно, дали нивни керки и така натаму. Допред 7-8 години биле невработени и поради XY причини, сега наедно се вработени, добива, купува кола, купува облека, оди на одмор и вели, сето ова мене ќе ми го снима поради тоа што мојата партија веќе не има на една власт. И нормално е да го брана тоа. Единствено тие луѓе им треба гаранција, но не сакат да ја слушаат. Е, се кој народ имаме? Народ против народ. Овие 200.000 кои се клиентелистички, според вашата теза, купени да. Или на улица се подготвени да се бранат, наспроти 700.000 на, да речем условно, неформалната се уште коалиција која очекува мандат. Да. Значи, не е убаво да го делиме народот. Јас и со професорот наш гостин му реков дека не е убаво да се делиме, ми вели, ние албанците, не вие албанците, ние македонците. Mm-hmm. Али не на етничка основа, него на национална основа. Mm-hmm. Така да, народ со народ, утре задутре политичарите и природно ќе ги снема, поради XY причини, а фамилии ќе останат
испокарани. Треба целиот народ да го соберете на едно место и да му покажете со прст кој е кој. Дека тие од другата страна не се родени, не јадат различно. И тие купуваат банани на пазар, и тие купуваат патлиџани на пазар. Дека тоа се едно исто ткиво, кое што некој го излажал да биде еден против друг. Можно ли е тогаш да ни се случи поделбата од нош на Драшковиќ или деоба од Чосич, во кој традиционално од 40-те години четници и партизани се амплитудата на реакцијата во Србија и тоа да се случи во Македонија. Кога спомнав што ножи, ја ќе ви кажам што му треба. Значи, на нашиот народ му треба добар кјотик и добро гушкање, за да сфати каде му е местото, дека за да не биде тоа лошо сфатено добар кјотик, мислам дека некој треба да го опамети, да го ишамара, за да се свести каде е. И му треба некој добро да го гушне. Во овие 26 години никој не го гушнал, секој го искористува. Да го, кога велам, за да не бидам погрешно после тоа сече на тој дел, кјотек, да го ишамара некој да засвати каде се наоѓа Република Македонија. Не, овде нема сечење. Ваша е одговорност со што зборувате и не интервенирам на тој план. И нека иде и да го пушти, ако некој се... Никој не се согласувам со кјотек, у принцип. Да, јас не се, али парафразиран кјотек. Нека го пушти народот да види што е живот низ Европа. Јас сто пати велам, народот не бил во Европа голем дел, за да види што е тоа Европа кон која што ние се стремиме. Како изгледа ред и поредок во една држава во која што вие се осеќате како граѓанин. Се осеќате дека кога ќе одите во администрација, сте на вистина некој од вас зема пари и ви нуди услови. И дека се тие сервис на граѓанин. Да. ЕПП и се враќаме на завршни поенти на моите вечерашни гости. Професор Рашковски, со оглед на тоа дека вашите изборни математички изуми поминаа, како вие од тој агол на математичка политика го гледате можниот расплет на оваа криза? Ке кулминира или ке влеземе во фаза на расчистување? Па, тоа би било само моје мислење, дека мислам дека некаде до крајот на неделата оној прв камен на сопнување, изборот на председател на собрание, дека ќе заврши успешно за после празници, за да може еве празниците тоа некако да се свари и после празниците да би продолжила постапката за избор на влада. Ваков оптимизам до сега од никога не сум чул, можам да се согласам, ама ќе викнете дека... пак ако сум. Па јас не знам за колку време, меѓутоа се надевам дека ќе се среди политичката состојба во државата, од причина што на општеството му е потребно заздравување на економијата пред се, а и помирување помеѓу населението. Мислам дека на општеството му бара заздравување на институциите и на политичкиот морал. Тоа е, мислам дека тоа е комплетна декаденција во општеството и дека на тој план многу повеќе тоа ни престои. Апсолутно, да. И обновување на се она што беше пред да се случи кризата, значи обновување на, како што кажавте, политичкиот систем, обновување на административните процедури, значи враќање на вербата на народот во институциите, во државата, значи се тоа, бидејќи оваа криза премногу долго трае. Кисини? Па мислам дека не е до председателот на собранието проблемот, е до владата. Јас не знам дали Заев ќе стане премиер, али едно знам, значи политички гледано на политички агол, единствениот политички противник на господин Гоевски до сега, Заев, значи успеал, значи, како да кажам, да не го собори, току, значи, постепено да ја намали поддршката кај македонскиот блок и секој политичар, нели, остава траги за да се памти, значи, од историјата и во овој историски период, значи, гледано, и господин Заев и Гоевски веќе ќе се памтат за овие настани. И сум песимиста дека на ова политичка, како да кажам, магла речено, дека Заев ќе преживее, видејќи за Гоевски мислам дека полека он веќе се повлекува, без разлика што ги гледаме, значи, као театар тие што се
значи се глумат, значи ова како како да кажам политички или исторички речено, значи овие се две фигури, значи многу битни за нас, за најновата, да чистиме, за најновата историја на Македонија. Заев се сумневате дека ќе преживее. Тоа значи дека му прогнозирате оти неке може да овладе ситуацијата или дека ќе мора да плати цена за така речена тиранска платформа? Не, не до тоа. Не? Не до тоа. Бидејќи, ако одиме на избори, ние гледаме дека ДУИ, кај албанците, и ВМРО, кај македонскиот блок, тие веќе викат дека се спремни за било кои избори. И ова е многу интересно, значи тие се конфидент дека ќе добијат на избори. Во друга страна, сите други политички партии некако, значи, се многу, значи, на тивко идат и немате ни, како да кажем, ни политичка волја, ни како да кажам, има страф за да се соочат, значи, пак на избори. Јас сум убеден дека ни една политичка партија нема да успее да ја надмине бројката 60-61. Затоа мислам дека е политичкиот мозаик. Па зашто би правиле избори ако го добиеме истиот резултат? Затоа не треба да се плашиме. Затоа како моја, значи, порака според ова што, значи, се гледа, мислам дека ни ВМРО, ни СДСМ, ни ДУИ или другите нема да успеат да надминат бројката 61. Значи нема никаков ризик, значи апсолутно мнозинство нема. Значи моментално, значи мозаикот, политичкиот мозаик во Собранието, мислам дека ист ќе биде. Значи со многу малку разлика. За разлика, значи, кај албанците може да има некоја поширека коалиција од овие партии што се приближија кон ДУИ, значи некоја поголема поддршка на ДУИ, може да има кај албанците, а кај македонскиот блок бројките тука ќе се движат. Значи, со многу малку разлика, затоа нема некоја вака поголема. Добро, поштувани гледачи, топ тема секој ден. На некого му се бендисува, на некого не му се допаѓа, ги третира актуелните случувања на моменти и со дневен барометар на реакции. И така ќе продолжиме и натаму. Утре е Снежана Луперска со Озрен. Ви благодарам за учеството. Благодарам.